денешново видео ќе ја покажам фацата на мојот камерман. Камерману, дојди. Дојди, камерман. Марин, дојди. Марин, дојди. За три, два, еден ќе ви ја покажам фацата на камерманот. Марин, ако сакаш, ајде. Три, четири. Еве го мојот камерман. Е, да знаете, многу безобразно дете. Вчера ми ја шина раката. Не му ја шитнав намерно. Со шут му ја шитнав. Еве го мојот камерман, шо имаш да кажеш пред YouTube? Сите лајк, субскрајб на Миха 123, да дојдеме до 100K субскрајбери, да добиеме Silver Play Button. Зашто на 100 субскрајбери, не на 100K, ќе снимаме моја песна. Да! Е, да знаете, јас и мојот Миха 123, мојот најдобар јутубер во мојата улица, мислам не мојата, ќе снимаме песна каде што ние сме јутубери и ние двајца сме свирачи. Ние двајца сме свирачи. Така да очекувајте песна во 100 субскрајбери. Ама ако овој видео има 100 лајкови, ќе снимаме одма песна. Ако овој видео собере до 100 лајкови, одма ќе почнеме да правиме песна, значи во студио. Ќе правиме и спот. Спот, спот. О, о, о. Значи, ќе биде лудо. А вие до тога лајк и субскрајб, за да не пропуштите ни еден од овие видеа. Камерману, дали си среќен што се појави пред YouTube? Да! Иначе тој прво не сакаше, но јас некако го натерав да го праша на татко му и го остаде и сега ќе биде на Сега слушајте. YouTube. Ве молиме, ве молиме, значи, 100 субскрајбери за да направиме песна, значи песната ќе кидат, значи ќе кидат. Слушнавте. Одма лајк. Субскрајб и лајк. Кажи ми, кажи ми. Одма лајк и субскрајб во ова дугме овде. Одма. Значи не е со пари. Само еден клик, бесплатно е. Ја не знам што чекате. Не е нешто насила. Не е насила. Едноставно кликнете, само и толку. И гледајте било кој. Не мора од мене да ме гледате, само кликнете субскрајб. Иначе, сакаш да ги покажеме картите? Не. Добро, може. Мој да ти шутира? Немојте. И тоа е тоа од ова видео. Се гледаме во наредното. Сите лајк и субскрајб и коментари. Се надевам дека ви се допадна што го погадавме, што го покажавме со лице на мојот камерман, а ние се гледаме Чекај, стоп. во сабота. И слушајте. Ако овој клип собере 100 лајкови, ќе ги покажам и моите тапани и ќе направиме песна. Чао! Чао!